На полесен начин и за пократко време ќе се прават трансферите во евра од и кон Македонија, а тоа ќе донесе и значително намалување на трошоците и за фирмите и за граѓаните. Вакви придобивки ќе овозможи приклучувањето на земјава кон европската европлатежна зона наречена СЕПА, а ваквиот вид на плаќање официјално ќе им биде достапен на граѓаните и компаниите од 5 октомври годинава. Ова во изјава за Канал 5 го посочи директорот на Дирекцијата за платни системи во Народната банка, Игор Величковски. Појаснува дека за ваквите трансакции досега се чекало и по неколку денови и дека средствата од земјава во странство и обратно од сега ќе може да се префрлуваат без никакви дополнителни трошоци. Со внесување, на пример, само на податок од која платежна сметка плаќате, понатаму на која платежна сметка во странство сакате да ги пренесете парите, кое е лицето кое што ќе ги прими парите и износот. Секако и со наведување на причината за плаќањето. Значи, со поедноставен сет на податоци, плаќањата ќе се одвиваат многу поедноставно и побрзо. Во иднина, со пристапување на банките во СЕПА платните системи, плаќањата ќе може да ги извршуваат вообичаените плаќања кои не се итни за неколку часа во текот на денот, а кај итните плаќања кои што сакаме да ги реализираме веднаш, истиот ќе се изврши за помалку од 10 секунди. Освен граѓаните во земјава, придобивки од зачленувањето во СЕПА ќе има и дијаспората. Ќе може да се префрлуваат средства од странство во земјава со двојно помали провизии, истакна министерката за финансии Димитриоска Кочоска. Компаниите, благодарение на приклучувањето кон СЕПА, ќе бидат поконкурентни и ќе добијат олеснети услови за проширување на бизнисите во странство, додава министерката. Нашите граѓани кои работат во странство, во некој од СЕПА земјите и кои праќаат пари во Македонија, провизиите при праќањето двојно ќе ги намалат од околу 7 на околу 3%. Тоа претставува сериозна заштеда ако се има предвид дека стотици милиони евра се враќаат секоја година во државата. Заштедите на компаниите би биле и поголеми, не само во износи, туку и во време. Така, плаќањето помеѓу компанија од Македонија и компанија од земја од СЕПА би биле за само еден ден, а во одредени случаи и за само неколку минути. Приклучувањето на Македонија кон единствената област за плаќање во евра беше одобрено вчера од страна на Европскиот совет за плаќање, со што Македонија станува 39-тата членка на СЕПА. Проценките се дека земјава на годишно ниво ќе има милионски заштеди од зачленувањето. Од земјите од регионот, освен Македонија, членки на СЕПА од декември лани се и Црна Гора и Албанија. Во СЕПА членуваат скоро сите земји од Европската Унија, но и Андора, Лихтенштајн, Монако и Сан Марино, а од регионот засега надвор од зоната се Србија, Косово и Босна и Херцеговина.